Во земјава во последните неколку години постои големо разидување помеѓу начинот на кој се примаат вестите и истите се толкуваат. Поголемиот број од граѓаните не знаат да препознаат лажна вест и се повеќе веруваат на интернет порталите. За ваквата состојба да се подобри во Штип, денес граѓаните имаа можност да присуствуваат на обука на која се едуцираа на тема медиумска писменост и како да ги препознаат лажните вести. Првично, луѓето треба за да донесат било како став поврзано со одредена тема, не треба да го земат информацијата само од еден медиум. Втората работа е што не треба да премногу да им веруваат на порталите, бидејќи добар дел од порталите, бидејќи не подлежат под законот за медиуми, имитуваат различни вести кои се во некаков интерес на оној кој ги публикува. Во таа цел треба, значи, првично, ако сакаме да донесеме, пак ја кажам, некаков став или мислење, треба од повеќе медиуми да се информираме. Потикнувањето на граѓанскиот активизам и изнесувањето на проблемите кои со години се занемарувале и не се решавале е нешто на што треба да се работи, вели Синиша Пекевски, координатор на проектот Граѓански активизам и медиумска писменост. Целта на вториот дел од обуката е да граѓаните креираат локални акции за теми кои не се доволно третирани и во медиумите и во средината, со цел да тие предизвици, не викам проблеми, се надминат, се решат и се подобри таа ситуација. Денес во Штип се одржа првиот дел од дводневната обука на која присуствуваа на 20-тина штипјани. Вакви обуки за граѓански активизам и медиумска писменост, освен во Штип, ќе се одржат уште во Кочанин, Гевгелија, Гостивар и Скопје. Инаку, обуките во повеќе градови ги организира Сдруженијето за развој на предприемаштво и туризам, Концепт Плюс од Скопје, а проектот е поддржан од Цивика Мобилитас.